Почтовани слушатели, продолжуваме со програмата на Отвореното студио на Университетот Гоце Делчев во Наставниот центар во Скопје. Повторно дел од нашата програма се млад образован кадар, кој што се студенти на Факултетот за туризам и бизнис и логистика во Скопје. Овде со мене се Александар Карталов и Бисера Бошковска, студенти од четврта година. Дечки, добро дојдовте во Отвореното студио на Угледа и ви благодарам за вашето присуство. Благодариме. Бисера, ladies first, ќе почнам со тебе. Зошто токму овој факултет, на која насока студираш и кој е твоето искуство од овие 4 годишни студии? Здраво, јас сум Бисера Бушковска, студент на бизнес логистика, веќе четврта година. Предходно завршив направен на Универзитетот Кирил и Методи, на Правниот факултет Јусениан Први, и тогаш излез за новата насока на бизнес логистика на при Универзитетот Гоце Делчев, која што во тој момент делуваше како доста просперитетна насока, насока која што отвараше нови можности, широки хоризонти, не конкретно во една насока, туку можеше да се направи избори во повеќе бариери од самиот живот, или повеќе сфери. Се запишавме на бизнес логистика, се стекнавме со многу искуство, изминати ве 4 години, како во образовен аспект, така и од практични искуства. Стигнавме четврта година, што понатаму ќе видиме кога ќе дојде самиот момент на дипломирање. Така, како дел од вашата настава на овој факултет се должи практичното искуство? Така. Неформално ми спомна каде имаш присуствувано на и имаш проведена твојата пракса, па и нашите слушатели да дознаат нешто повеќе за тоа што нуди овој факултет. Така. Предходно колегите споменаа дека во образовниот процес се состои од еднонеделна пракса во текот на самото студирање на семестрите и дополнителниот период едномесечна пракса. Се однесува на компании кои што имаат склучено договор за соработка со нашиот универзитет. При тоа самите предметни професори се трудат да колку можат повеќе ни ги обезбедат тие контакти каде што би можеле да реализираме нашата пракса. Станува збор за компании кои што се од сферата на маркетинг, логистика, шпедиција, царина. Во летниот период се реализира практична настава во Германија и во Шпанија. Така ти беше дел од некој од меѓународните пракси? Во меѓународните пракси да, во Германија веќе 2 години. Така и какво е искуството од Германија? Искуството е феноменално, кој бил знае. Така, еве нешто Александар повеќе за тоа ќе ни каже. Александар, имаш место во пасошот? Па не баш, бидејќи бевме на пракса во Шпанија и во Германија. Во Германија бев 2 години, во првата година ја искористив можноста и во Шпанија, значи да проведам. Со тоа што тоа се две различни искуства, значи што многу понатаму ќе ми служат во животот. Успеав да го вкусам тој европски живот што ви се рекло и како можам да заклучам дека според мене Шпанија беше нешто повисоко ниво за нас младите сега кои поекзотично и Палма де Мајорка? Да, во Палма де Мајорка, значи на островите се имавме можност да искусиме све од работа до забава, така да би сакал некојаш повторно да се отиде таму. Така, почитувани студенти и драги колеги, слушате што се имат студентите од Факултетот за туризам и бизнес и логистика и каква е нивната практична настава, па може би вие ќе се одлучите вашиот втор факултет да биде токму овој. Александар, нешто повеќе за овие студии, која е твојата насока на Факултетот за бизнес и логистика, туризам и бизнес и логистика? Па моментално јас сум четврта година на насоката гастрономија, исхранија и диететика, со тоа што се одлучив за оваа насока бидејќи е многу сродна со туризмот и беше единствена која нуди нешто близко до туристичките патувања на овие дисперзирани насоки. Со тоа што до сега сум презадоволен, значи од наставата ми понуди многу како теориски, така и практични знаења. Успеав да видам нешто надвор од Македонија, значи да го запознам светот и едноставно да се пронајдам себе си во угостителството. Дечки, за крај, да го честитаме денот на меѓународниот ден на студентите со ваши препораки и ваши совети за сите студенти. Така, честитки пред се и од мене за меѓународниот ден за студентите. Би сакала да им посочам на сите оние кои што во моментов се ноѓаат на една отскочна даска во својот живот и се двумат каде да го направат својот избор. Верувам дека нема да погрешат доколку нивниот избор биде токму кај нас, на Универзитетот Гоце Делчев. Пред се голема благодарност за сите професори и целокупниот стручен кадар на дисперзираните студии во Скопје. Дечки, нема да сгрешите, повелете на Угледа. Честит празник, дечки, препознајте ја својата иднина и запишете се на Угледа. Ако ви благодарам на присуството. Благодариме и вам.